Јавна стручна расправа и јавна анкета по нацрт измената и дополнувањето на Генералниот урбанистички план за неколку урбани единици во Гостивар. Решението за организирањето го донесе градоначалникот врз основа на утврдениот нацрт, кој беше усвоен од страна на Општинскиот совет. Измените и дополнувањата на Генералниот урбанистички план се однесуваат на дел од урбаната единица Центар, дел од урбана единица Водутлок, како и во Карагач и Млаки. Наредните денови, значи, во рок од 10 дена, значи, ќе биде истакнат планот во фоајето на општина Гостивар и сите граѓани на општината, правни и физички лица, можат да направат, значи, приговори на анкетни листови, готови што се во информативен центар, и да направат образложување на евентуалните нивни забелешки. Комисијата откако ќе заседава, значи, ќе ги разгледа сите жалби, поплаки поединечно и ќе се одговара, значи, на секоја жалба, ако се прифаќа или ако се одбие, поединечно. Анкетните листови се достапни во Центарот за јавни услуги во општина Гостивар. Во определениот рок, заинтересираните правни и физички лица можат да ги достават своите забелешки во писмена форма.